Со света божествена литургија, утринава во манастирот Свети Георги Победоносец во населеното место Туденце беше одбележан истоимениот празник и патрон на селото. Празникот, кај народот познат и како Ѓурѓовден, после Велигден се смета за најголемиот христијански празник во пролетниот циклус, посветен на светиот великомаченик Георги Победоносец. Бил роден во Кападокија, неговите родители биле видни и богати луѓе во општеството, меѓутоа, откако татко му загинал за Христа, маченички, мајка му се преселила во Палестина да живеат и таму се вели дека достигнал висок чин во воената служба, трибун бил. Меѓутоа, во оние моменти кога царот Диоклецијан посакал сите негови поданици и сите кои што се во државна служба да се идентификуваат како многобожци, откажувајќи се од верата во Христа, тој настрана ставил, значи, сѐ она што значи богатство, слава, физичка убавина, бил дваесетина години, не бил, да речем, ниту возрасен, ниту стар. Ќе кажам, во цветот на младоста, во полетот на животот, сѐ било пред него. Но тој единствено гледал и го возљубил, го прегрнал Христа, за кого што 303-та година загинува маченички. Ние барем малку можеме во животот да направиме од она што е подвиг за верата, според нашите услови, и да просиме Бог да ни дарува благодат и на тој пат да издржуваме. Празникот, сончевото време, како и прекрасната природа, ги натераа и овој пат верниците да присуствуваат на чествувањето на празникот. Верниците се помолија и запалија свеќи за здравје, среќа и беричет. Па, со оглед на тоа дека овој манастир е од поновите направен овдека и на овој ден луѓево од самото село и од околината доаѓаат тука, си палат свеќи и на достоинствен начин си го прославуваат Ѓурѓовден, Свети Ѓорѓија. Така да, тоа е убав момент и би требало и да биде малце помасовно, мислам дека е подобро така да биде. Повеќе години доаѓаат многу луѓе од страна, од Скопје, од Тетово и нормално Туденчани. Тука се избираат кумови, има богослужба и тоа се слави со јадење, со пиење. По одржаната литургија беа прережани славските колачи на годинашните кумови, при што беа и одредени новите тројца кумови за идната година. Која веќе неколку години по ред, Свети Ѓорѓи се прославува навистина торжествено, со света литургија и со присуство на многу народ и со давање на кумство. Минатата година, по Божја милост, нели, љубов на Свети Ѓорѓи, јас имав таа чест да ми се падне паричката, исто така и на кумите, на Ангела и на Елена. И Свети Ѓорѓи, како еден голем светец, многу почитуван меѓу народот, секогаш е со нас и секогаш се чувствува неговата љубов и овој манастир е доказ за неговото молитвено присуство на овие простори, со векови. И со Божја милост се надевам дека тоа ќе биде и во иднина. Прославата на празникот Свети Георги Победоносец, Ѓурѓовден, во Тетовско Туденце, продолжи до попладневните часови.